две третини од младите сакаат да се иселат од државата, уште попоразителен фактот дека од тие две третини многу мал процент од нив би сакале да се вратат и да продолжат да делуваат во македонското општество. Добриот работник сега бега, сега не бега лошиот работник, сега добриот бега, зашто него не го регулиравме. Ние не регулиравме како работникот, не знам, 30, 40 илјади денари нето да зема 60. За него нема субвенција никаква. И он ни бега. И квалитетот ни паѓа драстично. Од истражувањето за неискористениот студентски потенцијал можевме да видиме дека и државата не води евиденција за студенти кои директно ги стипендира и им нуди студирање на првите 100 универзитети на Шангајската листа. Да, ние имаме блокиран јавен транспорт, односно никаков јавен транспорт. Имаме проблем, Скопје не било понечисто никогаш во историјата. Срам е во Скопје да прошетате човек во моментов. Комунална хигиена целосно е девастирана. Госпоѓата Арсовска беше поддржана од нашата политичка партија, за жал. И се покажа дека можеби, ете, сме направиле погрешен чекор, не можеби, туку сме направиле погрешен чекор, а може, на пример, да го споменеме Коце Трајановски и да наброиме дваесетина проекти кои што најмалку ги оставил позади себе. Ќе зборувате за градоначалникот Трајановски, во чиј мандат беше проектот Скопје 2014? Во однос на Скопје 2014 проектот, која судска разрешница ние ја имаме? Со апсолутна власт на Социјалдемократскиот сојуз 7 години. Никаков. Македонските градежни компании главни на европските пазари, а чираци во домашните проекти. Градежниците во моментов се оставени сами на себе да си ги подигнуваат своите капацитети, согласно потенцијалите кои ги имаат, гледајќи од страна како други компании кои не се домашни, го одлеваат профитот од оваа држава, го одлеваат кадарот, но за себе оставајќи еден куп проблеми. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.